почитувани колеги съветници, почитувани представници на общинската администрация, представници на медиумите, почитувани граждани на община Неготино. За денес я свикав 6-та редовна седмица на Советот на община Неготино. За дневен ред, по кој ще се работи на оваа седница, го предлагам следниот. Точка број 1. Предлог одлука за утврдување на потребата од донесување на урбанистичка планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти во урбанистичка планска документација. Точка број 2. Предлог одлука за утврдување на услов во постапка за утврдување правен статус на бесправни објекти изградени на земјиште на кое е планирана сообраќајна инфраструктура. Точка број 3. Предлог решение за давање на согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на Општинското основно училиште Страшо Пинџур Неготино. Точка број 4. Предлог решение за доделување на финансиски средства. Точка број 5. Предлог решение за доделување на еднократна парична помош. Точка број 6. Предлог заклучок за условија да извештаат за извршениот попис во општина Неготино за 2017 година. Отварам расправа по вака предложениот дневен ред. Молам дали некој бара збор. Бидејќи никој не бара збор, дневниот ред го ставам на гласање. Молам со кревење на рака кој е за. 14 за. Констатирам дека дневниот ред е усвоен. Отварам расправа по првата точка од предлог од дневниот ред. Предлог одлука за утврдување на потребата од донесување на урбанистичка планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти во урбанистичка планска документација. По оваа точка седница одржа Комисијата за урбанизам. Го молам председателот на комисијата да извести за ставот на комисијата. Благодарам. Комисијата за урбанизам, комунални дејности и заштита на животна средина одржа комисија и се произнесе по оваа точка. Значи, законски сите бесправно изградени објекти треба да се усогласат со деталните урбанистички планови. И оваа точка и точката под број 2 се тесно поврзани, бидејќи сите објекти кои што врз основа на законот ние ќе ги изгласаме и ќе се легализираат, имат една, како да кажем, една специфична работа, бидејќи дел од нив се изградени или зафаќаат дел од сообраќајници, така затоа и напоменувам дека овие две точки се блиски и се преклопуваат. Втората точка е како една заштита за општина Неготино во однос на објекти кои што се изградени на сообраќајници, и ние како комисија за урбанизам ги изгласавме и двете точки. По првата точка имавме 10 барања за легализација на бесправно изградени објекти, од кои првите две се однесуваат на објекти за домување и тие немаат никаква препрека за да бидат легализирани, односно нивната локација се наоѓа точно каде што има маркица и немаат никаква пречка да бидат легализирани. Третото барање се однесува на објект во село Курија. Исто така и таму немаме никаква пречка. Меѓутоа, од четвртата точка натаму, значи сите овие објекти зафаќаат барем дел од некоја сообраќајница или планирана сообраќајница, дали тоа е пат или тротоар. И сите овие точки ние врз основа на закон треба да ги легализираме. Меѓутоа, како една заштита за општина Неготино, ја носиме и предлог втората одлука, кој ќе дојде на дневен ред. Меѓутоа, предлагам прво да ја изгласаме првата точка, а потоа ќе ја образложам и втората. Благодарам, колега Трајче. Дали некој друг бара збор? Видејќи никој не бара збор, предлог одлуката ја ставам на гласање, ве молам со кревење на рака кој е за. 14 гласа за, констатирам дека предлог одлуката е усвоена.
Отварам расправа по втората точка од дневниот ред. Предлог одлука за утврдување на услов во постапка за утврдување правен статус на бесправни објекти изградени на земјиште на кое е планирана сообраќајна инфраструктура. И по оваа точка Комисијата за урбанизам одржа седница. Збор има председателот на комисијата Трајчо Димов. Повели. Благодарам уште еднаш. Значи, како што кажав, оваа втора точка е тесно поврзана со првата точка, односно сите оние објекти кои што се изградени или зафаќаат дел од сообраќајница, како што кажав, пат или тротоар. Сите лица кои што имаат поднесено вакво барање се задолжуваат при поднесување на барањето за утврдување на правен статус на бесправни објекти, кои што не е правосилно одлучено, а се изградени на земјиште на кое согласно важечката урбанистичка планска документација е предвидена сообраќајна инфраструктура, како што кажав. Во прилог на тоа барање треба да достават и изјава заверена на нотар, дадена под материјална и кривична одговорност, со која барателот изјавува дека е согласен да се утврди правен статус на бесправниот објект на негова одговорност и дека нема да бара надоместок за експроприирана недвижност од општина Неготино или Република Македонија во случај на поведување на постапка за експроприација. Што значи ова? Ова значи дека ние сега ги легализиравме овие бесправно изградени објекти и доколку во иднина општина Неготино реши на тоа место, бидејќи по деталните урбанистички планови таму треба да има пат, меѓутоа моментално не е направен или е направен пат, а треба да има тротоар, кога општина Неготино доколку некогаш има можност или реши тие зафати да ги спроведува или да ги направи, имателите на овие објекти кои што се бесправно изградени, а се на тоа место, нема да бараат надомест за експроприација на нивниот имот. Тоа е се. Благодарам. Благодарам, колега Димов. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, предлог одлуката ја ставам на гласување, ве молам со кревање на рака кој е за. 14 гласа за, констатирам дека одлуката е усвоена. Отварам расправа по третата точка од дневниот ред. Предлог решение за давање на согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на Општинското основно училиште Страшо Пинџур Неготино. Дали некој бара збор? Игор Јованов, повели. Благодарам. Мислам дека правилно беше комисијата да се произнесе како гласала. Добро. Значи, кога се работи за институции што се поврзани со Совет на општина Неготино, со општина Неготино, пожелно е на наредните седмици да присуствува одговорното лице, директор на таа институција, кој што е, например, за основното општинско училиште Страшо Пинџур од Неготино. Пожелно беше да присуствува директорот да ни објасни за годишниот план за вработување, бидејќи пред месец дена знаеме колку учителки беа испуштени од тоа училиште. Покрај гласањето на управниот одбор тој сам донесе самоволни одлуки, спротивно од управниот одбор. Добро че беше тука да присуствува директорот, да го образложи планот за вработување за 2018 година и да биде малку појасен за граѓаните на општина Неготино. Благодарам. Благодарам. Колега Јованов, кратка реплика ќе земам на вашето излагање. Значи, ворете забелешката дека можеби требало да присуствува директорот, бидејќи ова е тема која што се однесува на работењето на таа институција. Се извинуваме во моментот што директорот не е овде присутен. Меѓутоа, не можеме па да јас лично да дозволам овде да се мешаат, да речам, лончињата на нашки кажано, бидејќи во овој доставен до нас како советници годишен план за вработување многу јасно е напишано дека во ова 2018 година е планирано едно пензионирање и планирано едно вработување. Значи, станува збор за моменталната ситуација во која што се наоѓа моментално основното училиште Страшо Пинџур. И ова е, мислам, и пракса и на сите други институции кои што се во наша надлежност,
и донесохме вакви планови и за другите институции и не станува збор ниту за 20, ниту за 30 наставници или наставнички, како што вие кажувате, туку станува збор за едно лице кое што во 2018 година е планирано да биде во пензија и на тоа место нормално дека е планирано едно ново вработување. И од тие причини сметам дека е сосема јасно напишано во годишниот план за вработување и овде не постојат пречки за овој план да биде усвоен. Благодарам. Дали некој друг ба разбора? Контра реплика Игор Јованов, повеле. Значи, јас кажав добро че беше директорот да беше присутен овдека. Јасно е дека пише за едно вработување, но че беше добро да беше присутен да образложеше колку учителки испушти и по кој основ ги испушти и тоа во фаза кога беше преминувањето Колега Јованов, за добивање на ве решение молам да се држите до точката на што беа дневен вработени ред. во училиштето. Ве молам да се држите до точката на дневниот ред. Годишен план за вработување за 2018 година. Ве молам да се држите до таа точка и да не зборувате теми кои што се надвор од дневниот ред. Доколку имате друго по точката, повелите, во спротивно ве молам да престанете со дискусијата. Се однесува за годишниот план за вработување, сакав конкретно од директорот да има појаснување зошто се вработуваа лицата спротивно. Колега Игор Јованов, немате повеќе збор. Ве молам да прекинете со дискусија, бидејќи не дискутирате по темата на дневниот ред. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Вуле Младеновиќ, повели. Јас како председател, благодарам председателе, јас како председател на оваа комисија, значи морам да ви исправам, имаше значи седница денешната комисија за јавни дејности и оваа точка беше на дневен ред. Уредно беше доставен планот за вработување до сите советници и го замолувам друг пат колегата Игор да присуствува, пошто и он е член на таа комисија, да присуствува првен на комисија за јавни дејности, каде што таму првен ќе ги разгледаме годишните планови, таму ќе изгласаме дали ќе го усвоиме или нема да го усвоиме, и ако можеби ќе се случи некогаш директорот и таму да биде присутен, па да не може да биде присутен на седница. Тогаш мислам дека ќе биде во ред да зборува и да бара дали директорот треба да образложува за тие годишни планови. На денешната седница го разгледавме, го усвоивме годишниот план и тоа беше тоа. Немаше ништо спорно. Ви благодарам. Благодарам, колега Младеновиќ. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој друг не бара збор, предлог решението за давање согласност на годишниот план за вработување за 2018 година на Општинското основно училиште Страшо Пинџур Неготино го ставам на гласање. Ве молам со кревање на рака кој е за. 8 за, дали има некој против? 4. 6 против, воздржани нема. Констатирам дека предлог решението е усвоено. Отварам расправа по четвртата точка, предлог решение за доделување на финансиски средства. Оваа точка Комисија за јавни дејности одржа седница, го мола председателот Вуле Младеновиќ да даде ставот на комисијата. Вуле, повели. Благодарам уште еднаш председателе. На денешната седница беше разгледана и оваа точка на дневен ред. Барањето за финансиски средства е поднесено од тенискиот клуб Неготино, на кој му се потребни средства за да функционира во наредната тековната 2018 година. Беше разгледана од страна на членови на комисијата, истата беше усвоена и предлагам и членовите на совет да ја усвојат истата. Благодарам. Благодарам, колега Младеновиќ. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, предлог решението за доделување на финансиски средства го ставам на гласање. Ве молам со кревање на рака кој е за. 14 за. Констатирам дека предлог решението е усвоено. Отварам расправа по петата точка од дневниот ред, предлог решение за доделување на еднократна парична помош. Комисијата за јавни дејности одржа седница, го мола председателот Вуле Младеновиќ да го соопшти ставот на комисијата. Вуле, повели. Благодарам, председател, уште еднаш. И на денешната седница исто беше разгледана и оваа точка. Значи,
Знаеме во пракса како е веќе доделувањето на еднократната парична помош, знаеме зашто се потребни тие пари. На денешната седница на комисијата истото тоа го усвоивме, предлагам и членовите на Совет да го усвојат. Благодарам. Благодарам. Дали некој друг ба разбор? Бидејќи никој не ба разбор, предлог решението за доделување на еднократна парична помош го ставам на гласање. Ве молам со кревање на рака кој е за. 14 за. Констатирам дека предлог решението е усвоено. Отварам расправа по 6-та точка. Предлог заклучок за усвојување на извештај за извршениот попис во општина Неготино за 2017 година. Молам, дали некој ба разбор? Бидејќи никој не ба разбор, предлог заклучокот го ставам на гласање. Ве молам со кревање на рака кој е за. 14 за. Констатирам дека предлог заклучокот е усвоен. Почитувани колеги, со оваа точка е исцрпен денешниот дневен ред. Ви благодарам за присуството на седницата.